Заедничките дипломатски напори со западните сојузници засега успеа да спречат украинско-руска ескалација. Дел од војниците од руските воени области во соседството на Украина се вратија во своите бази, но информациите велат дека големите вежби продолжуваат и натаму. Ке успее ли диалогот да спречи ескалација, што доколку не? Каков безбедносен предизвик е состојбата Украина-Русија за светот, но и за нашата земја, е тема која што ова утро ја отвараме со професор доктор Никола Дујовски, декан на Факултетот за безбедност. Добро утро, професоре. Благодарам за гостувањето во утринската програма. Знам дека агендата ви е полна во текот на денешниот ден, па дотолку повеќе сум благодарна за овие 15 на минути во Македонија на утро. Добро утро, поздрав за вас и за гледачите на Македонската телевизија. Споменав, отвараме тема за која што многу се говореше изминативе два месеци, а за жал ке се зборува многу и во периодот кој што престои. Професоре, чинам досега не сме биле во ваква ситуација во која што можеме да кажеме дека точката на вриење води кон војна. Политичките разговори и посетата на државни функционери од целиот свет изминатиот период на Москва говори во прилог на тоа дека состојбата зоврива. Еве вчера последно во Москва беше и Шолц, како последна од серијата обиди со дипломатија да се спречи конфликт. Да, во право сте, одамна не само Европа, туку и светот не биле во ваква ситуација, иако војните во поранешна Југославија, конфликтите во поранешниот Советски Сојуз, па и конфликтот од 2014 во Украина не се толку далеку, меѓутоа да, никогаш не сме биле од толку голема закана. Сепак сметам дека особено затоа што пролонгирањето на почетокот на оваа криза воена се прави токму преку дипломатските напори и постојаните контакти што ги имаат председателот Путин, западните лидери, американскиот председател и така натаму. Важно е во оваква ситуација да се одржи статусот на незапочнување на некои сериозни воени действија за да се остави простор на политичарите да се обидат да го решат овој итекако сериозен конфликт. Со недели Русија концентрира војници и воена опрема на границата со Украина, иако вчера дел од војниците почнаа да се повлекуваат, сепак за НАТО повлекувањето на руските трупи не представува деескалација, бидејќи генералниот секретар Столтенберг се огласи вчера и кажа дека НАТО очекува многу посилен знак на деескалација. Да, рано е да зборуваме за деескалација, особено затоа што ова се маневри на војници кои што веќе утре можат да се најдат повторно на таа позиција. Меѓутоа, многу е значајно тоа што во овој момент нема некои сериозни, отворени борби, отворени действија, без разлика дали на копно, дали на друг начин, па дури ни оние хибридните закани не се толку изразени. Сепак, станува збор за едно прашање за кое што човештвото мора да посвети големо внимание. Да се биде трпелив, да се биде многу внимателен. Затоа што тоа што беа војните пред 30-тина години, денес нема ни да ги препознаеме. Денес можат работите да се сменат од час во час. И затоа е, веројатно, исклучително важно овие контакти за кои што и Путин, па и украинските власти се расположени да ги имаат со западните лидери да продолжат и понатаму. Да не се остави на можноста договор само помеѓу Москва и Киев, затоа што доколку се сведеме на таква ситуација, во тој случај веројатно е многу реално дека ќе одиме кон едно лошо сценарио. Во контекст на тоа, зошто не е потребна војна во моментов, професоре, светот во 21. век носи закани какви што не сме виделе досега. Во едно ваше неодамнешно интервју изјавивте дека НАТО и Руската Федерација треба да се обидат да ги оладат односите, бидејќи тоа што било во Втората светска војна може да биде детска играчка во поглед на тоа што може да ни се случи сега. Токму така, воената индустрија веројатно напредуваше подеднакво, ако не и повеќе од технолошките достигнувања на човештвото. Во изминативе 50-тина години, воената опрема, вложувањата во унапредување на капацитетите на војската, не само во
западниот, туку и во условно речено источниот свет, се до таа мера поразлични во однос на Втората светска војна, што сега веројатно војните би се воделе на многу поразличен начин. Луѓето ќе страдаат многу повеќе со многу помалку потрошени ресурси. На времето, особено во помеѓу Првата и Втората светска војна, па и за време на Втората светска војна, конфликтите биле отворени во главном на копно, на вода, во воздух, а денес не можеме да бидеме ниту свесни од каде се не доаѓаат заканите. Токму затоа сите треба да повикуваат, особено политичарите, тие ги носат одлуките, се разбира. Граѓаните можат само да се подготвуваат, да го одржуваат својот дух во овие тешки времења, не само во Украина и во пограничните области на Русија, но политичарите мора да бидат свесни дека играчката, наречена војна, денес може да го уништи човештвото и да го уназади до таа мера да не може да се опорави не со некаков маршалов план или нешто друго, туку веројатно со децении да станува збор само за назадување на развојот и неквалитетен живот на воопшто по земја. Украинско-руските односи длабоко не засегаат и нас и нашата држава. Што значи оваа ситуација за Македонија како најмлада членка на НАТО? Во овој момент не значи нешто посебно. Ние секако, како членка на најголемата алијанса, воена, политичка и така натаму, ги следиме, добиваме и разменуваме информации со нашите партнери и тоа ќе продолжи и понатаму. Директно нема да има закана по нас, меѓутоа и директно ние веќе сме дел од еден систем во кој што можеме да зборуваме за зајакнато внимание по однос на нашата безбедност. Заканите кои што доаѓаат кон нас се генерално преку моментот на контрола на сајбер просторот. Лажните вести, што и како се составен дел на сева, на целата оваа ситуација, погрешните информации, дадени во погрешно време и така натаму, треба значително да го зајакнат нашиот надзор и внимание во кој правец ќе се развиваат работите помеѓу Русија и Украина или генерално помеѓу Русија и Западната алијанса. Ние во овој момент не треба да бидеме загрижени, дека некакви големи очекувања има алијансата од нас. Не воопшто, ние ниту имаме капацитет, ниту пак имаме механизми за да се вклучиме во конфликт кој што за нас би бил само предпоставен. Јас сум уверен дека и да се случи некаква отворена борба помеѓу Русија и Украина, тоа нема барем во прв момент да го вовлече и НАТО. Ние се разбира да бидеме будни, да ги следиме особено социјалните мрежи, да реагираме пред се на лажните вести кои што во изминативе 3-4 години, особено во периодот пред нашето зачленување во НАТО, ите како влијаја на процесите во државата, па дури имавме изјави од политичари кои што велат дека таквите вести, односно генерирани од портали регистрирани во Русија, влијаја и на изборните резултати кај нас. Значи, мора да си се грижиме за нашата безбедност и да ја заштитуваме. Безбедноста денеска не е само физичка, е изразена при многу различни аспекти. Конфликт за сега нема, на дипломатијата и се дава предност, но може ли, професоре, овој вид на тензии кои што ги има да ескалираат по случајност, бидејќи ниједна војна историски гледано не се случила одеднаш. И Првата и Втората светска војна предходеле, и на Првата и на Втората светска војна предходеле тензии во долг период, но една иницијална каписла била причина за војна. Така е. Односите и сега не се многу поразлични. Распоредот на силите и пред Првата и пред Втората светска војна наликува на распоредот на силите денес, иако со некои други актери, меѓутоа сепак рамнотежата на силите помеѓу Истокот и Западот може да доведе до ситуација во која што една најмала погрешна одлука или погрешен чекор или погрешно испукан куршум може да доведе до нешто многу посериозно. Втората светска војна е резултат на длабоката економска криза и енормниот напредок на Германија во идимната потреба да владеат со Европа. Денеска е нешто слично. Отворениот конфликт помеѓу Украина и Русија трае уште од времето на Советскиот сојуз, а особено по падот од власта на поранешниот председател Јанукович. Путин има нескриени амбиции дека ќе ги контролира просторите и територијата во Украина во кои што живеат руси или мнозинството од населението се руси. Крим е веќе свршена приказка според претседателот Путин, но овој пат станува збор за отвореност против ставување на Русија за потребата или интенцијата на Украина да стане земја членка на НАТО. И веројатно ова е најголемиот предизвик со кој што треба да се соочи и алијансата.
да се провери дали е покорисно да продолжи процесот на интеграција на Украина во НАТО, отколку да се спират тензиите и да се обидат на некој друг начин и со некој друг вид на соработка да ги релативизираат односите НАТО и Украина и НАТО и Русија, односно Украина. Веројатно, мирот ќе биде постигнат. Сите очекуваме дека такви вести ќе случаме од тој крај. Потежата на силите по светот треба да не загрижува, особено јакнењето на оној блок помеѓу Русија, Кина, гледате дека Кина ги поддржува намерите на Русија да обстои во ова што го бара. Сметам дека ќе биде навистина тешко во наредниот период да се прогнозира што ќе се случува веќе утре. Но би сакала малку да го продискутираме и на непосакуваното сценарио, што доколку се случи воен конфликт. Каков безбедносен предизвик би бил тој за светот, па и за Македонија? Не е само безбедносен. Знаете, веројатно во тој случај најмалку ќе говориме за безбедноста и безбедносните предизвици, затоа што армијата ќе има капацитет да се справува на НАТО, на Русија, на Украина. Тоа е најнепосакуваното сценарио и веројатно е далеку во овој момент да говориме за тоа, меѓутоа мора отворено да зборуваме за сериозна економска криза, за болести, за недостиг на храна, за уништување материјални, човечки и така натаму. Сето тоа е поврзано со развојот на човештвото. 20-тиот и 21-виот век носат невиден развој. Да не се доведеме во ситуација целиот тој развој да биде залуден и да ова што го прави корона вирусот 5 милиони и повеќе жртви во само 2 години може да биде буквално детска играчка во однос на тоа што може да направи еден таков отворен конфликт помеѓу Русија, која што има милионска војска, Украина, која што исто така има милионска војска и Европа, односно западниот свет со Соединените Американски држави кои што имаат непроено и војници, и сила, и енергија и така натаму. Најмалку ќе зборуваме во тој случај за човечките жртви. Веројатно трагите и последиците кои што ќе останат после еден таков отворен конфликт нема кој ни да ги брои. Тензиите веќе носат свои последици во контекст на економската криза која што ја споменавте, бидејќи војните судри не водат само до чувство на национална гордост, туку споменавте и самите земаат малку поголем данок, па моменталната ситуација се одразува на големо и на економски план. Еве акциите на светските берзи продолжуваат со пат, го имаме растот на цената на нафтата, ситуацијата со гасот, ако се земе предвид дека Европа на големо зависи од гасот од Русија, во сите сегменти на обштественото живење сме засегнати и задолжени да живееме во мир. Токму така. И затоа е многу значајно да се земат во предвид сите овие работи кога зборуваме за договор помеѓу НАТО и Русија или договор помеѓу НАТО, Украина и Русија. Не смее да се испушти од вид фактот дека Русија е исклучително богата земја со ресурси. Од неа зависи и грејењето во Берлин, и грејењето во најголем дел од европските центри. И затоа не смее ова криза, политичка сега за сега, да се гледа само низ призмата на решавање на евентуален безбедносен ризик. Не, напротив, доколку Русија ја запре испораката на газ за Европа, тоа ќе значи дека Европа во прво време нема да има решение на потребата од... Тоа значително ќе пија и на развојот, на економската состојба и така натаму. Ресурси ќе се најдат, други текови ќе се најдат, веројатно не Русија е единствената алтернатива, меѓутоа ќе биде навистина многу потешко. Ние, во тој случај, многу повеќе ќе почувствуваме економска криза, веќе го гледаме тоа, не само како резултат на оваа криза, туку и на кризата од короната и на бројни други случувања. Нафтата кај нас од поодамна не била со толкави цени, меѓутоа ние не можеме да влијаеме на тоа. Топлинската енергија исто така, електричната енергија, сите поскапувања ќе го намалат стандардот на живење. И затоа е многу важно да се стават сите овие прашања на маса кога ќе се разговара дали Украина се исплати да биде членка на НАТО или не. И за крај на разговорот ме интересира вашето мислење, ќе успее ли дипломатијата во оваа ситуација да спречи ескалација? Поединечното мислење веројатно не е толку ни важно, меѓутоа да, јас сум уверен дека овој период од месец дена на обиди за наоѓање на решение ќе вроди со плод, затоа што ќе повторам, многу е важно да се одржи оваа ситуација вака како што е. Без разлика што има натрупување на војска во близина на границите, без разлика што во Украина се подготвуваат за отворен судир, сметам дека Путин е мудар политичар, тој е 2,5 децени во врвот на светската политика, нема да дозволи и тој, неговата земја, да биде до толку вовлечена во отворен судир, затоа што последици ќе има дефинитивно и по Русија. И затоа очекувам
да се најде договор. Веројатно е прашање на денови или на недели, но нека остане ваква состојбата, сигурен сум дека политичарите ќе најдат начин да го решат ова. Се надевам дека ќе биде така. Благодарам професоре за гостувањето во Македонија наутро. Ви благодарам и јас.